Жителите на Пелагонискиот крај втор ден го блокираа регионалниот пат Прилеп-Крушево, во знак на протест поради најавите дека ќе почне санација на два моста кај селата Славеј и Врбјани. Незадоволните граѓани стравуваат дека реконструкцијата на мостовите значително ќе им го отежни движењето и ќе мора да користат алтернативни патишта, кои ќе им одземат и повеќе време и повеќе средства. Тие нудат некоја солуција да се движиме по некои други патишта, кај Кадиносило, кај Обршани, ама таа солуција, значи, воопшто не одговара за таа фреквенција на возила. Ќе настани сообраќаен хаос. Не дај Боже да треба амбулантна кола да дојди. Не се знае човекот дали ќе преживее дури да стаса до Прилеп. Овој пат, значи, не смее да се затвори. До Прилеп одевме за 15 минути, а сега треба за 2 сати да вртиме. Во светот секаде за преку ноќ се гради мост. Ајде, кај нас не мора, па не мора 3 години еден мост да правиме. Значи, си има начин. Ама не сака никој да превземе одговорност. И градоначалникот на општина Кривогаштани и од општина Крушево бараат ургентно решение на проблемот. Сметаат дека понудената алтернативна рута не е безбедна и во корист на жителите. Ако биде затворен овој пат, навистина земјоделците, фирмите, три-четири општини овој пат поврзува, тука има страшен проблем. Вртењето преку населени места Обршани, Боротино, Кадино села, тој регионален пат е 3 метра и 60. Тој е само за трактори и коли, а не да се разменуваат два камиони. Од јавното претпријатие за државни патишта пак соопштија дека градежните работи се при крај и побараа разбирање и трпение од локалното население. Градежните работи за санација на трупот на патот на регионалниот пат Р1306, делница Прилеп-Крушево, кај Славеј, во должина од 920 метри се при крај и најдоцна до 25 мај патниот правец повторно ќе биде ставен во функција. За време на изведбата на градежните работи патниот правец е затворен за сообраќај и согласно со одобрениот времен сообраќаен проект за режим на сообраќај поставена е соодветна сообраќајна сигнализација заради безбедност во сообраќајот. Велат од ЈПДП. Градежните активности на овој патен правец започнаа лани во април. Неколку месеци имаше застој на работата поради отежнатите временски услови.